Во Штип се одржа меморијален турнир во чест и спомен на Дамјан Таневски, млад спортист кој животот го загуби во големата трагедија во Кочани, кога на тој кобен 16 март во страшниот пожар од дискотеката Пулс животот го загубија 63 ангели. Таневски беше млад фудбалски голман, кој започна со својата кариера во Мала Екс од Штип, беше дел од младинските категории на Скопски Вардар, Брегалница од Штип и Китго од Пехчево. Пред Даме беа големи соништа, имаше живот пред себе, се радуваше на секој нов ден и веруваше во добрината на овој свет. Но тој свет се сруши на кобниот 16 март 2025 година. Со многу емоции, сите другари, пријатели, соиграчи на Даме се собраа на едно место и заедно заиграа за својот ангел. Учесници, соиграчи на Дамјан, другари, родители, навивачи, денешниот меморијален турнир е со цел да се зачува споменот на нашиот прерано починат Дамјан Танески, кој го загуби својот живот во трагичниот пожар во дискотеката Пулс. Тој црн 16 март однесе во гроб 63 млади животи. Уништи 63 иднини, недоживеани радости, недосонувани соништа. И нашиот Даме имаше соништа, имаше живот пред себе. Се радуваше на секој нов ден, живееше со насмевка и веруваше во добрината на овој свет. Но тој свет се сруши. Дамјан беше дете кое го сакаше фудбалот уште од многу мал. Порасна и се разви на фудбалскиот терен. Таму тој се пронајде себе си во улога на голман. Во тоа, на самиот почеток му помогна сега веќе покојниот Ѓорги Стојков Пивка, а за кратко продолжи да тренира со голманскиот тренер Роберт Зафиров Калц. Спортскиот живот на Даме во фудбалскиот клуб Мала Јакс е исполнет со многу тренинзи, летни кампови, подготовки, турнири и успеси на клубот. По ова следува наредниот период од неговата кариера во фудбалскиот клуб Брегалница. Сето ова придонесе Дамјан да се изгради како спортист, како човек кој умее да ги препознае вистинските животни вредности и при тоа да стекне другарства кои остануваат да траат. Сите оние кои ќе излезат вечерва на овој терен, а и сите надвор од него, знаат колку беше тој позитивен и посветен како соиграч, соученик, другар, а пред се како човек. Даме беше млад и талентиран голман, пред кој претстоеше блескава кариера, но сите соништа застана на тој кобен 16 март, кога животот го загуби во големата трагедија во Кочани. Даме нема да биде никогаш заборавен. Неговите другари, пријатели и соиграчи ќе го носат неговиот ведар дух на секој натпревар, а секоја победа ќе ја посветат на нивниот прерано заминат ангел.